Ланското чувар куќа великденско јајце кое стоело цела година во домот по празникот повторно станува топ тема помеѓу граѓаните. Според народните верувања, тоа јајце ја чувало куќата од лошо и несреќа. Откако ќе помине Великден, дел граѓани го фрлаат во река за да го однесе негативното. Други пак го закупуваат на нива или во бавча, верувајќи дека истото ќе донесе берекет и плодна година. И едните и другите се категорични дека традицијата треба да се негува, празниците да се почитуваат достоинствено, а во домот да се внесува добра и чиста мисла, да се создава убава енергија и атмосфера и денот да започнува со тивка молитва. И ми стое тачно до годин, само не мирише, него само тропа и суше се. Не, тоа се после закопа у бавче. Па и стои, и што да пред иконата? Првото вика дека се чувало, треба да се чува, значи до цела година. Тоа го им чујам. Па јас мислам дека се чува цела година, а понатака не знам. Па некој го става во бавча, некој го чува. Тоа само и сана, не се расипува. Ја го ставам во бавчата. Не, тоа се исуша. И според етнолозите, чувар куќа великденското јајце има голема символика во народната традиција. Закупувањето на јајцето во земја имало голема символика во зачувувањето на посевите од невреме. Имале пак друга представа, дека се што е нечисто и лошо ќе го однесе реката. За чувар куќата се верува дека ги штити домашните од болести, зло и се што е штетно. Тоа е јајце што се чува до следната година. На денот кога се вапсуваат јајцата за Великден, посебно внимание му се посветува на првото јајце, кое секогаш е црвено и се нарекува чувар куќа. Но многумина не знаат што да направат со старата чувар куќа од претходната година кога подготвуваат нова великденска трпеза. Затоа е потребно помладите да се советуваат со постарите. Фрлањето во ѓубре не е опција, ниту пак чувањето повеќе години според обичаите.